Пријатели, римјани и граѓани, почујте ме. Јас дојдов Цезар да го погребам, а не да го фалам. Бидејќи злото што луѓето го прават, живе и по нив. А доброто, честопотен се закопува со плоските. Нека така биде и со Цезар. Брут Благороден ви рече, Цезар бил гостолюбив. Ако е така, тоа е тешка грешка и тешко Цезар си ја плати. Еве со дозвола на Брут и останатите, јас дојдов да ви говорам на погребот на Цезар. Тој ми беше пријател и праведен и верен, но Брут вели бил гостолюбив. А Брут е честен човек. Тој носеше рои пленици во Рим, чии што откупја полнеше општата благајна. Зар тоа беше гостолюбие? Штом си роман си липа, тој плачеше со нив. Зар тоа беше гостолюбие? Но Брут вели бил гостолюбив, а тој честен човек секако. Вие сите ме видовте како три пати му ја нудев кралската круна до перкалиите, што тој три пати ја одби. Зар тоа беше гостолюбие? Но Брут вели бил гостолюбив, а тој чесен и секако. Јас не зборувам за Бруто да го побивам, но ви сум да зборувам што знам. Вие сите некогаш го љубевте Цезара и не без причина. Што причина ви пречи сега да го плачете? Од вчера зборот Цезаров можеше да застане против сија свет, а сега лежи она му и нема бедник најголем да му се поклони. Граѓани, не дадов јас да ве потикнам на бунт, со тоа би им сторил зло на Брут и зло на Каси. А знаете, тие се честни луѓе, јас нема да им сторам зло. Ја попрво би одбрал да му сторам зло на мртвиот, но зло сторам на себе си и вам. А тие се честни луѓе, нив нема да им сторам зло. Но еве пергамент со печатот на Цезар, што го најдов во собата, неговиот завет. Го чуи ли народот овој тестамент, што простоте не мислам да го читам? Би дошла рани да му целива на мртвиот Цезар и крвчиња би топил во светата му крв. И да, би молел влакно од него, пламанет да го стави на своето потомство. Имате ли солзи, пролити ги сега. Ова е тој целиот, изволен од предавници. Го знаете сите Плаштов. Знаете, Брут на Цезар му беше ангел. Од сите најгрозна е таа рана. Бидејќи Цезар кога виде дека Брут го воде, беше повеќе совладан од неблагодарноста, отколку до оружјето предавничко. Тогаш баш му пукна мокното срце и се сруши Цезар велики. Каков пацал тоа беше земјаци. Тогаш и јас, и ти, и сите ние паднавме. Дур крвав меч предасло враз нас мафташе. Гледам, плачете, со чувство на жал и болка, милосрдни се тие капки. Мои добри и најмили пријатели, јас некам да ве потикнам на бунт и без. Знаете, тие делово што го сториле се честни луѓе. Тие, а какви лишни поводи ги навели на тоа, јас не знам. Тие се честни и мудри, па несомено ќе ги објаснам причините. Јас не сум говорник обрт, туку искрен и отворен човек што го љуби својот пријател. Тоа добро го знаат и они што ми дозволија јавно да говорам за него. Немам јас ни става, ни глас, ни вештина, ни мог беседничка крвта човечка да ви ја поттикнам. Јас само право зборувам, ви велам она што и сами знаете. Ви ги покажав на Цезар мил раните, па тие наместо мене нека зборуваат. Но да бев јас Брут, а Брут Антони, тој Антони би ви ги разбеснил духовите и би ставил јазик во секоја рана на Цезара, за да ги крене на бунт и камењата на Рим.